Можеби оваа приказна што сакам да ви ја кажам, многу е експлоатирана во христијанските кругови, многу е стара. Барем за мене сум ја слушал многу пати, за таткото, за синот и за товареното магаре, кое се прибирале полека, полека накај дома. Таткото уморен, па се качил на магарето и така си врвеле накај дома. Па ги сретнала група на луѓе и прокоментирала: „Нели ти е срамота, ти возрасен човек, ем сте го натовариле магарето, ем згора на тоа и ти си се качил на него, а детево младо, сирото, оди пеш. Стави го детето.“ Вика: „Навистина е така, дај да го качам детето на магарето и да продолжиме.“ Понатака друга група на луѓе ги сретнала, рекла: „Нели е срамота, ова младо дете качено на магаре, а возрасен татко да оди пеш?“ Таткото рекол: „Море, управо е.“ Да ја скратам приказната, ако продолжеле така, на крајот обично велат дека можеби стопанинот магарето на крај ќе си го ставил на рамо, па така сигурно ќе се прибрале, ќе се приберат дома. Размислувајќи за вечерашнава тема и вечерашнава проповед, многу често ние христијаните би сакале, јас имам такво едно чувство, дека би сакале за секоја една дадена ситуација, за секој еден момент, за секое едно решение што би требало да го донесеме, сакаме да имаме сѐ да ни е кажано во Библијата. Многу често слушам дека луѓе говорат дека која е Божјата волја за определена ситуација, како треба да постапам во определена ситуација, какво решение да донесам кога се исправаме пред дадени ситуации. Па кога би Бог би ни дал за секоја една дадена ситуација, што би требале да направиме, за секое едно решение низ овој живот, па во најмала рака Библијата би наликувала на една добра енциклопедија и дебела. И ќе имаме многу сериозен проблем кога Библијата би била во вид на енциклопедија, бидејќи последните статистики говорат која група на луѓе најмалку ја чита Библијата, и за жал тоа се христијани. Христијаните се оние кои што најмалку ја читаат Библијата, жално, меѓутоа е вистинито, а камоли кога би имале една толку дебела како една енциклопедија, Библија, тогаш воопшто не би ја ни читале. Но апостол Павле, пишувајќи го своето послание и писмо до Коринтијаните, говори дека и им пишува и се однесува кон тие луѓе како кон младенци, како кон мали деца. Бидејќи, пардон, бидејќи многу често сум говорел дека не сите овдека, не само во нашата црква, него општо во христијанството, не секој еден од нас е на едно исто духовно ниво. За разлика од обичниот секојдневниот живот, животот на христијанинот не се мери според своите години, физички години. Меѓутоа се мери од денот, како што велиме, на неговото наново раѓање и на тој негов растеж. Тој негов растеж и тоа негово придвижување кон Исус Христос. Многу често говорат дека едно мало бебе или еден жив човечки организам нема потреба никој да го насилува и да му вели да расте. Ако навистина е здрав, тој природно си расте и се развива. Меѓутоа, не можеме да направиме една парабола со нашиот христијански живот. Исто така, од оваа страна, од амвонот, имам чувство како секој пат ние што говориме од оваа страна, како на сила да ги тераме луѓето од другата страна да просто да сакаат, да имаат желба и жар во срцето, да растат во спознавањето и да се приближуваат полека, полека кон Христос. Во таа една паралела, Словото ни вели дека како едни млади во верата, би требало луѓето да ги поттикнуваме и да ги учиме додека се уште млади и додека се уште како едни деца, да ги разберат принципите на Библијата, да ги разберат принципите на Словото. Јас говорев додека го разгледувавме Матеј дека сите параболи, сите притчи, многу е важно во Библијата да ги разбереме принципите. Тие се тие кои што можеме да ги практикуваме во секојдневниот живот. Тие се тие кои ни даваат, би рекол, еден поттик да живееме еден навистина благоугоден христијански живот. Па оттука ова го велам како еден поттик и да дојдам до вечерашната моја тема или наслов за вечерашнава моја беседа, во која насока се движам јас. Секој еден би сакал оваа вечер, во овие 40-ина минути, да се запраша во која насока се движи. Има еден текст во Прво Коринтијаните од апостол Павле, 6-та глава, 12-тиот стих. Ќе говорам оваа вечер само на тој еден и единствен стих. За мене многу, би рекол, и длабок, и многу важен стих, бидејќи ни дава многу битни и многу важни принципи за едно живеење, би рекол, како навистина возрасни и зрели христијани. Многу е важно, малку подоцна ќе се осврнам на тоа, да нашиот живот, од кога сме поверувале во Господ Исус Христос, од кога сме земени и накалемени на лозата Христова, и како што дадов примерот со секој еден жив организам, ние како христијани би требало од ден на ден да зрееме. И треба да дојде еден ден кога навистина ќе бидеме зрели. Зошто го говорам тоа? Бидејќи само еден зрел христијанин може да носи пред се одлуки и тие одлуки да бидат навистина зрели и да бидат навистина важни одлуки во самиот негов живот. Бидејќи како и да е, ако ги погледнеме и нашите физички семејства или децата, ќе дојде ден кога нормално е, како што велиме, децата да го напуштат татковиот дом, и добро е да бидат подготвени да го живеат животот и да носат, неминовно е, животот ќе бара од нив да носат определени одлуки, тоа секојдневно. И да не им треба да носат под мишката некоја голема енциклопедија и за секоја една дадена ситуација да ја отвараат и да бараат што во определена и дадена ситуација да одговорат или какво решение да донесат. Овој стих можеби на повеќемината ви е познат во, како што реков, Прво Коринтијаните, 6-та глава, 12-тиот стих, кој вели: „Се ми е позволено, но не се е полезно.“ И вели: „Се ми е позволено, но не сакам ништо да надвладее над мене.“ Ќе се задржам, ќе гледам од овој за мене богат стих, не дека нема други принципи, битни и важни. Се е важно и битно во целата Библија, но ние по човечки, па и јас така, ние луѓето си даваме дека ова е многу важно и би сакал да извлечам од овој еден стих четири многу важни и битни принципи кои јас сметам дека се важни за нашиот христијански живот, за нашиот христијански растеж, за нашето, би рекол, христијанско зреење во верата и во приближувањето на Исус Христос. Пред многу години, ќе се навратам некаде 81-ва, 82-ва година, кога се вратив од војска, овде стана многу популарно да младите во тие години, на мои години, да се оди во Грција да се берат јаболка. Па така разбравме дека во тој македонски дел, како што го нарекуваат, дека може да се разбереме со луѓето, говорат на наш јазик, треба да сме екипа од тројца млади луѓе за да береме јаболки. Отидовме и ние со двајца мои другари. Се снајдовме таму во тој лерински дел, костурски, во Тихио, едно место, и не примија наши луѓе, и утрата ден кажува: „Започнувате со работа од 6 сабајле до 6 навечер.“ Се работеше после падне по 12 часа. 1 час време за ручек. и ни објаснива како се работи целата работа. Многу беше интересно на тој наш човек, имаше од нас, можеби 30-ина години постаро момче кое што беше вратено од Америка, вика: „Јаски, дали некој пат во животот сте береле јаболки?“ Кажавме: „Никој пат.“ Вика: „Значи, на секое дрво пристапувате по тројца. Еден влегува однатре, се качува, еден со скала врти околу дрвото, и третиот човек ќе ви додава кофа. Кофата има ченгел, кофас, закачуваш.“ Ни објасни како треба да се фати јаболкото, како да се скине за да остане дршката. На секое јаболко мора да остане дршка. И многу важно и многу битно да се ставаат во тие кофи нежно, да не се фрлаат, да не се удараат. Утрата ден човекот вели: „Да ви кажам нешто, меѓутоа се е добро, задоволни сме, меѓутоа не сте експедитивни.“ За прв пат се сретнав со тој збор експедитивни. И многу години не сум го ни размислувал што претставува во суштина експедитивноста. Ако земете да отворите речник или други работи, ќе видите дека има две нешта во самиот збор. И се враќам пана во Грција, човекот рече: „Многу внимателно берете. Значи, задоволни сме, не ги чукате, чесни сте, ви недостасува брзина.“ Значи, се знае колку во тек на денот тројца можат да наберат јаболки. Се ви е дозволено, но се не ви е полезно. Станува збор за една експедитивност, и таа експедитивност се состои од брзина и од тоа на кој начин нештата ги работите. Во самата експедитивност секој пат има две компоненти: начин на работа и брзина. Од овој, би рекол, прв принцип што сакам да говорам оваа вечер, секој пат може да извлечеме еден заклучок кога се прашуваме дали определено нешто го правиме на вистинскиот начин и дали може сме во недоумица дали е тоа вистинскиот и правилниот избор. Со други зборови, секоја една наша постапка, секое, би рекол, наше размислување, бидејќи се потекнува од мислата, ние треба да знаеме и да сме сигурни дали тоа нешто е вистинското, дали тоа нешто што го правам ме води во правилната насока. Ја реков дека оваа вечер ќе повторувам по неколку пати, секој еден од нас да се праша дали се движам во вистинската насока. Другата компонента ни е дадена во Библијата и вели вака повторно апостол Павле во 2 Тимотеј 3:16: „Целото писмо е од Бога вдахновено и е полезно за поука, за изобличување, за поправање и за воспитување.“ И тоа воспитување и се ова што го говори во праведност. Дали било која наша одлука во оваа експедитивност, овој принцип на експедитивност, секој пат го имаме словото кај што треба да се прашаме што вели словото по оваа определена работа. Словото, не треба да заборавиме дека единствено словото, единствено многу е важно што ние веќе, како нановородени луѓе, ние си имаме и подлежиме под една друга, би рекол, јурисдикција. Така да, за нас авторитетот и за се она во животот што го правиме, треба да погледнеме и треба да видиме што точно вели Словото. Има уште еден стих кој сакам да го прочитам. Вели вака во Филипјаните, 3-та глава, од 13 до 15 стих: „Браќа, јас уште не мислам дека го достигнав, но сепак правам едно. Го заборавам она што е зад мене, а се стремам кон она што е пред мене. Трчам кон целта за наградата на горното призвание од Бога во Христа Исуса, и така, кои сме совршени, мислиме вака. ако вие мислите и нешто поинаку, Бог ќе ви го открие и тоа. Нашата единствена цел е да се приближуваме како верни кон Господ Исус Христос. Немаме друга цел како христијани. Немаме апсолутно за што друго да размислуваме. Кога говоревме, ќе се навратам исто за вистинските, не, верни луѓе, за вистинските христијани. Вистинскиот христијанин секој пат се стреми и има една и единствена цел. Апостол Павле ни вели дека воопшто не се навраќа наназад. Го имаме и Словото и можеме секој пат во секоја една дадена ситуација да се запрашаме: дали оваа моја одлука ме доближува кон дадената цел и кон Господ Исус Христос, или таа одлука ме одвраќа назад? Нема трета солуција. Или со било кое наше решение, или со било која наша одлука. Ако ги земеме во предвид секој пат двете компоненти, што вели Словото и каков е мојот избор, или одите чекор напред и се доближувате кон Господ Исус Христос, или се враќате наназад. Од друга страна, како што реков пред малку, не треба да заборавиме дека како вистински христијани, ние сме си поробени и скапо платени, вели Словото, од Исус Христос. Да не заборавиме дека сите ние овдека и претходно сме биле поробени, меѓутоа сме биле робови на ѓаволот. Не, звучи многу, многу круто, звучи многу, можеби и невкусно, би рекол. Меѓутоа, вистината е таа. Или сме поробени и сме робови на ѓаволот, или со нашето прифаќање на Исус Христос, со нашето наново раѓање, ние стануваме робови на Христос. Како принцип на поробување, не треба да заборавиме една и единствена работа, дека носејќи ги овие одлуки, било која одлука, како што рековме пред малку, ние треба да знаеме дека нашиот авторитет, дека тој што ни има откупено, тој на кого што му служиме, е Христос. Сето она што излага од авторитетот на Христос е грев. И ова е многу едноставно и многу грубо, меѓутоа вистината е таа. Или служиме и се движиме кон целта, или треба да се запрашаме секој еден од нас во која насока се движам. Бидејќи на машките часови, тие кои што беа сега последниот пат, говоревме за хиерархијата во црквата. Говоревме за авторитетот на пасторот во секоја една црква. Не можете да имате авторитет. Христијанството малце е уредено поинаку него од светските хиерархии, кажав. Не можете да бидете авторитет некаде ако не сте самите вие под некаков авторитет. Така да нашиот авторитет на секој еден од нас е Христос. Ако не се вклопуваме, ако не сме под негова, пак ќе речам, јурисдикција, треба секој еден од нас да се праша во која насока се движи. Како трет принцип, Коринтијаните и целото општество коринтско, паганско општество, апостол Павле, се поклонувале, вика, идолопоклонство колку што сакате. Секој си имал свој некаков бог на кој што му се поклонувал и на кого што му принесувал жртви. Кога ќе дошол празникот на некој од нивните богови, или земале овен, или земале коза, ја колеле и ја принесувале како жртва. Тоа е еден многу интересен круг во Коринт, што вели апостол Павле, сите биле задоволни. И тие што колеле, по ниска цена го продавале на месарите, месарите имале добра цена, па го продавале на луѓето во Коринт. Но излегол еден проблем токму од христијаните. Христијаните рекле: „Ние не знаејќи доаѓаме и купуваме од ова месо и го јадеме, а тоа месо е жртвувано за ѓаволот.“ Се воспоставиле и дошле во конфликт две групи, и тоа во многу жестоки конфликти. Така да самите тие луѓе дошле и до апостол Павле да бараат едно мнение, едно мислење, што треба да прават во една таква ситуација. Апостол Павле под вдахновение на Бог не им дава некој закон. Ја и во Матеј, пак ќе се навратам, говорев, законот е многу крута работа. Законот сам по себе не може да еволуира. Затоа апостол Павле овдека им вели: „И да јадете од месото, и да не јадете од месото, ниту ќе станете подобри, ниту ќе станете полоши.“ Но многу, многу важен принцип дава, вели: „Многу важно е да мислите за братот кој што е до вас.“ Многу важно е да мислите и секој пат да го имате братот што е до вас, да биде пред вас. Воопшто не е важно јадењето. Ние сите би требало, сакале ние или неќеле, оставаме некаков впечаток, оставаме некаков белег, оставаме некаков пример со нашиот живот. Ако ние овде, внатре, во црквата, каде што навистински се сметаме дека сме браќа и сестри, многу повеќе поврзани, многу повеќе, би рекол, поблиски, него ли од нашите крвни семејства, треба да покажеме пример дека навистина секој еден од вас ми е поважен и побитен. Тој пример говори многу повеќе од илјадници зборови. Примерот не е само добар за поткрепување за едни меѓу други. Примерот е многу важен и примерот игра многу важна улога воопшто во светот. Ние, мислам дека исто еднашка напоменав дека луѓето можеби мислиме дека во светот не не гледаат. Меѓутоа, луѓето, јас би рекол дека сме ставени под микроскоп и секој еден од нас го гледаат што прави и како сето тоа го прави. Со други зборови, може да вообичаено ние сме научени или да се оправдуваме, или, јас велам, може да говориме се и сешто. Меѓутоа, не ни вреди зборот, не ни вреди ништо од тоа што ќе кажеме, ако стварно немаме некаков пример. Примерите, едните меѓу други, ги познаваме многу, многу, би рекол, добро. Секој еден од нас во однос на другиот и во однос на каков пример остава, знаеме да кажеме најдобро, би рекол, за другиот. Четвртиот пример или последниот принцип, вели: „Се ви е дозволено, но не се ви е полезно.“ Апостол Павле вели дека не сакам едноставно ништо да завладее со мене. Ние имаме една обврска, ја кажав на почетокот, не е целта, многу пати говорам, да дојдеме во недела во црква. Да не бидам погрешно разбран. Тоа е дел од животот на вистинскиот христијанин, да сака да дојде во црква. Друго е прашањето, секој еден да се праша зошто доаѓа секоја недела во црква. Нашата цел за доаѓањето секоја недела во црква, прво е за да го прославиме нашиот Господ и Спасител Исус Христос, меѓутоа, како што реков, да не останеме бебиња во нашиот духовен растеж. Кажав на почетокот дека нормално е да зрееме и нормално е еден ден да узрееме. Ние овдека се обучуваме. Ние овдека се трудиме, пак ќе кажам, од оваа страна со пасторот, за да споделиме што вели Словото, се со цел и оваа моја вечерашна, како што реков, беседа во кој правец се движам, да можеме да ги разбереме принципите, да можеме да ги научиме, да можеме да ги вметнеме во секојдневниот живот, да донесуваме едни навистина зрели одлуки, како што доликуваат на едни зрели христијани. Средите, вторниците, не е важно кога ги имаме домашните групи. Целта е потполно иста, за да зрееме, за да се обучуваме. Словото вели, за да се усовршуваме. Четвртиот принцип, апостол Павле вели да се усовршуваме. Нема здрав организам, пак ќе кажам, кој што нема желба, кој што не е нормално да се усовршуваме од недела во недела. Многу е важно нашето усовршување. Може да земеме еден единствен ден од нашето, да речеме, утринско станување. Ја не знам кој што чита во текот на денот. Верувам дека сите нешто читате. Може да е и Библија, може да си купувате некакви списанија. Верувам дека сите имате телевизори, не знам кој од вас што гледа. Имаме сите радија или слушаме, да речам, некаква музика, повторно не знам кој од вас што слуша. Не знам точно кој од вас како го поминува слободното време и со какви луѓе другарува или со какви пријатели или со какви роднини. Што сакам да кажам? Тоа што го слушате, тоа што го гледате, со луѓето кои што се дружите, треба да знаете, повторно е, контекстот е еден ист кај апостол Павле, како што реков од почетокот. Два се сегментите. Или тоа нешто вас ви изградува и ви усовршува, или да знаете дека тоа нешто што го правите или ве разградува или ве уназадува. Не, нема трета солуција. Не знам, затоа реков, но секој еден би требало да се праша во текот на својот ден. Секој еден знае што чита. Се движам ли во правилната насока? Дали на крајот од краиштата, дали она сето што го говорам, дали сето она што го правам, дали може да биде компактибилно? Не можеме тоа што го говориме да го одвоиме од тоа што го правиме. Тоа е една и единствена монета со нејзините две страни. Не можеме да ги одвоиме ниту експедитивноста, не можеме да одвоиме ниту усовршување. Меѓутоа, само така, само на еден ваков начин, можеме да бидеме сигурни дека се движиме во вистинската насока. Немате потреба од консултации, би рекол. Немате потреба никого да прашувате. Можете да ги примените овие принципи уште вечерва, уште од утре, секој еден од вас ќе си знае и ќе си даде одговор дали се движи во вистинската насока. Ако не се движите во вистинската насока, прво не донесувате вистински одлуки, бидејќи само вистинските одлуки можат да ве водат во вистинската и во правилната насока. Бидејќи ќе дојде денот кога сите ќе си заминеме од оваа земја и ќе дојде мигот кога со Христос, јас верувам и сум убеден дека ќе се сретнеме очи во очи. Добро е, јас си замислувам како ќе биде тој, како ќе биде таа средба, како ќе биде тоа добро направено, верен и добар слуга. Амин.